Най-големият спа и велнес център на Балканот е со површина од 1500 метри квадратни, а како содржини кои што ги нудиме се затворен базен, джакузи, турска бања, парна бања, финска сауна, инфраред сауна, солена соба. Потоа имаме 6 простории каде што ќе се вршат масажи, од кои 2 простории се со топли кревети. Секако дека струмичени ќе имаат подобрување на квалитетот на живење, бидејќи ќе имаат една рекреација плюс каде да го поминат своето време и сигурни сме дека секој граѓанин ќе се најде едно своје каче каде би можел да ужива и да се релаксира. Значи, со изградбата на спа и велнес центарот, Сириус веќе ќе добие 5 звезда, што значи дека станува збор за хотел со 5 звезди. Тоа е една содржина плюс, меѓутоа нашите инвестиции не застануваат тука, во план имаме други инвестиции. Тоа е изградба на фудбалско игралиште, на спортска сала, тениски игралишта, така да во 2013 година сигурни сме дека целиот тој проект ќе го завршиме и ќе станеме тогаш комплетни. Инаку спа центарот, спа и велнес центарот нема да биде од затворен тип, односно нема да биде само за гости кои што ќе престојуваат во хотел Сириус, туку ќе биде од отворен тип, што значи дека секој оној кој што има желба може слободно да дојде и да ужива во спа и велнес центарот на хотел Сириус.